овој сплет од физички активности треба да го комбинираме и со соодветно рационализирање на нашата исхрана. Тоа подразбира да ги користиме веќе плодовите од природата, да речам, да се пренасочиме малце повеќе на комбинирана исхрана од, да речам, овошје и зеленчук, барем три до пет типа на ден различни во свежа форма, да се насочиме кон користење на внесување на поголеми количини на вода, 2 до 3 литра на ден, се тоа, да речам, намирници кои што во комбинација со интегрални брашна ќе ни помогнат да го забрзаме нашиот метаболизам. Метаболизмот е критичен фактор за доброто варење на храната, за добриот изглед, меѓутоа и за добриве параметри на добар дел од крвната слика.